ова се сликите на сегашниот пратеник, на бившиот подпредседател на Собранието на Република Македонија, на бившиот министр за надворешни работи, на бившиот портпарол на владата, Антонио Милошовски, како е дел од толпата, од групата, студенти кои што протестираат против албанскиот јазик во 1997 година и бара гасни комори за албанците и извикува пароли дека мртов шиптар е добар шиптар. Истиот тој Антонио Милошовски денеска се представува како адвокат на албанците пред Собранието на Република Македонија.